Жителите од Мегдан верни на традицијата и оваа година го одбележаа Чист понеделник, првиот ден по големиот верски празник Прочка. Се покажаа како добри домаќини на сите свои сограѓани кои дојдоа од различни делови на градот. Белиот граф и годинава беше неизоставен дел од трпезата. Графчево го ставаме уште сабајле рано. Овој лонец го полниме, гравот, чушките, лукот, кромидот, сѐ му ставаме на едно место, го вариме, едно 3 сата оди, најмалце, најмалце 3 сата оди. 3 сата се подготвува, за колку време се јаде? Се јаде, зависи од публиката, колку ни е поголема, толку побрзо се изједуе, меѓутоа никој пат не остануе. Тоа е многу важно, никој пат не остануе. Традицијата на овој начин да се прослави Чист понеделник започнала од првите години на минатиот век. Гостин на Мегдан денеска беше и градоначалникот Славчо Чодиев. Секоја година манифестацијата има и свој кум. За овој регион, за ова мало, ова традиција е доста значајна, сите ја почитуваат, сите ја негуваат и од година на година луѓето се позастапени во поголем број и манифестацијата си продолжува веќе не знам колку години, јас не се сеќавам, јас сум 32 години, 32 години знам за оваа традиција, се зборува, не знам, можеби 5-60, можеби фазла, не знам. Не знам точно. На Чист понеделник, според обичаите, треба да се направи темелно чистење на куќата. Посната трпеза на Мегдан на Чист понеделник го означува почетокот на 40-дневниот велигденски пост.